Ова наше јавување е точно од населеното место Миладиновци во населбата Илинден, каде што премиерот Груевски ги врши своите последни активности замислени за оваа денешна тура во населбите Петровец и Илинден. Овде, како што најавивте и вие, ќе биде поставен камен темелник на нова амбуланта и ќе биде разгледан текот на санацијата на основното училиште во ова село. Како што најавивте и вие, претходно премиерот Груевски заедно со министерот за трути социјална политика Спасов ја посетија општина Петровец и населеното место Петровец, каде што исто така присуствува и го значија почетокот на изградба на нова градинка во оваа општина, што градинката ќе изнесува околу 350 метри квадратни, ќе биде со капацитет за 80 деца. Инвестицијата е тешка 15 милиони денари и тоа 10 милиони денари обезбедува општина Петровец, а 5 милиони денари Министерството за труд и социјална политика. Министерот Спасов нагласи дека ова е една од 40-те ветени општини, 40-те нови градинки што се замислени да се градат во Република Македонија, инаку 31-ва по ред и 4-та во ова лето. Премиерот Груевски нагласи дека му е задоволство што присуствува на еден ваков чин, затоа што рече наталитетот како појава има проблем целиот свет, Европа, па и Македонија не е исклучок, но кажа дека бројките се охрабрувачки и така да помена дека во 2009, на крајот на 2009 година во населеното место Петровец имало 15 семејства со 3 деца, на крајот на 2014 година бројката на тие семејства со 3 деца изнесува 38. Еве, предлагам да ги чуеме изјавите на министерот Спасов и на премиерот Груевски. Имам големо задоволство што присуствувам на почетокот на изградбата на новата градинка во Петровец. Изградба на градинка која беше ветена во нашата програма и ја ветувавме тука во Петровец на митингот пред изборите и денес почнува незината градба. Тоа што го ветивме, почнуваме да го остваруваме. Потребата за нови градинки и сместувачки капацитети за најмладите представува една од најпосакуваните потреби на многу општини, градови и земји во Европа и пошироко. Проблемот со наталитетот представува голем проблем во Европа, па и во Република Македонија. Токму поради тоа, ние како влада во континуитет водиме политики кои имаат за цел да ги потикнат родителите, да имаат што повеќе деца и да ги прошират своите семејства. Од тука, за нас представува големо задоволство фактот што во повеќе места во државата постепено почна да се јавува потребата за отворање на нови градинки. Тоа значи дека се раѓаат повеќе деца, дека државата се подмладува и дека ќе има на кого да го оставиме сето она што денес го создаваме. Почитувани присутни, Општината Петровец има доста младо население. Има доста млади брачни парови, а и голем број родители кои се решаваат за трето, па и за четврто и пето дете. Како податок ќе го земам бројот на семејства кои добиле трето дете во одредени години. Во 2009 година во Петровец 15 семејства добиле трето дете. Додека во 2014 38 семејства добиле трето дете. Што значи трендовите се менуваат. Работите одат кон подобро. Мерките што се преземаат од владата даваат резултати. Ваквото покачување е за повеќе од 100%. Тоа се одлични показатели. Таквите трендови мора да продолжат и дополнително да се прошират. Ние како влада ќе продолжиме да работиме и да инвестираме во сите оние сегменти кои што се значени за родителите да се одлучат за трето, четврто или повеќе деца. Се гради нова детска градинка. Тоа значи повеќе деца. Значи поголема радост за жителите, подигнување на квалитетот на живот на граѓаните и сигурно место каде што родителите можат да ги остават своите деца и слободно да ги извршуваат работните обврски. Министерството за труд и социјална политика интензивно ги следи потребите на општините за нови капацитети за згрижување и воспитување
воспитување на децата од предучилишна возраст. Со нескромност ќе потенцирам дека последните години постигнавме огромни резултати на ова поле. Со конкретно утврдена динамика и рокови и беспрекорна соработка со општините широм државата, изминатите години отворивме значителен број на градинки. Приоритетни беа руралните области, каде што стигнаа голем број на барања од граѓаните. Токму затоа го превзедовме проектот за отворање на 40 нови детски градинки во 4 годишен период, на кои сме целосно посветени и кои веќе дава резултати. Само во изминативе 2,5 години отворивме вкупно 31 градинка. Ако во 2006 имаше место во градинките за 16.000 деца, денес има за над 35.000 деца. Ова е значаен напредок и нема да застанеме тука. Интензивно продолжуваме со особен фокус на зголемувањето на бројот на градинки во сите општини во нашата држава. Драги пријатели, се радувам што и во вашата општина имаме можност да допринесеме што повеќе дечиња да имаат можност да посетуваат градинка. По населеното место Петровец, како што најавивте и вие, премиерот Груевски се упати ја посети индустријската зона Ќоилија и реализацијата на канализационната мрежа, во која што владата има инвестирано околу 50.000 евра. Водата во водоводниот систем практично го финансира Општина Петровец. Тука веќе и се градат некои од капацитетите на една македонско-австријска фирма и на еден италијански капацитет, кој што ќе биде наменет за болница. Инаку сите 80 плацови во индустријската зона Ќоилија се продадени. По Ќоилија, премиерот Груевски дојде во Општина Илинден, во населеното место Кадино, каде што го пушти во употреба значи станицата, четвртиот пункт од пречистителната станица на фекалните води, и рече дека ова е од голема важност за 330 семејства од населеното место Кадино. Премиерот вети нови инфраструктурни проекти покрај веќе санираните патишта, изградба на старски дом, на една поликлиника во ова село и во општината Илинден, и кажа дека со отворањето и со политиките на владата за вработување на млади, односно невработени луѓе, дека од 2008 кога невработеноста во ова општина, односно во местото Кадино, изнесувала 38%, на крајот на 2014 година невработеноста стигнала до 15%. Како што најавивте и вие, во моментов ова наше јавување, да повторам, се случува од Миладиновци, која што е и последна дестинација од ова обиколка на премиерот, за да согледа оние ветени проекти дали се реализираат и докаде е нивната реализација и изградба, каде што, како што рековме, ќе присуствува на поставувањето камен темелник на амбуланта и да согледа лично докаде е санацијата на основното училиште.